Добро вечер. Време е за најновото издание на емисијата „Македонија еден тим“. А денес ја гледаме посетата на караванот Тим Македонија и претседателот Ѓорѓи Иванов во Желино, Боговиње, Теарце, Тетово и Гостивар. Јас сум Радмила Атанасова, наставник во основно училиште. Зошто, Радмила, го поддржуваш претседателот Ѓорѓе Иванов за вториот мандат во кампањата? Го поддржувам професорот доктор Иванов затоа што сметам дека е човек од доверба, доследен и чесен, човек кој умее да ја води државата и да ја афирмира. Јас сум Александар Шиколе, професор и нефролог. Дел сум од тимот Македонија. Го поддржувам претседателот, бидејќи тој прекрасно си ја заврши работата во својот прв мандат, како на поле на меѓународната политика, така и на економски план, со привлекување инвеститори, на поле на здравството, на поле на културата и спортот. Затоа сметам дека заслужува втор мандат и дека уште подобро ќе го изврши отколку првиот. Неговата соработка со владата беше импресивна во изминатиот мандат и верувам дека така ќе продолжи и во иднина. А утрешните дестинации кои ќе ги посетат тимот Македонија и претседателот Иванов се Ново Село, Василево, Босилово, Радовиш и Струмица. Бидете таму!